Драги девици, јануари ви носи можности да ја покажете вашата организираност и аналитичка умешност. Ова е месец кога ќе ги поставите темелите за успех, како на личен, така и на професионален план. Ќе се чувствувате фокусирани, стабилни и подготвени да ги постигнете вашите цели. Во љубовта, девиците кои се во врска ќе забележат зголемена блискост со партнерот. Ова е одличен период за планирање на заедничка иднина. Сепак, околу 20 јануари, можни се мали недоразбирања, затоа бидете отворени и искрени. Искрен разговор со партнерот ќе ги продлабочи вашите чувства. А слободните девици ќе имаат можност за запознавање со некој што ги дели нивните вредности. Средината на месецот е идеална за романтични средби. Не плашете се да ги покажете своите квалитети, бидејќи тие ќе бидат препознаени. Вашата дисциплина и внимание на деталите ќе ве издвојат од останатите. Јануари ќе биде месец кога ќе ги импресионирате вашите претпоставени или соработници. Ќе добиете шанса за дополнителни обврски кои ќе ви донесат финансиски придобивки. А финансиски овој месец е стабилен, но сепак внимавајте на непотребни трошоци поврзани со ситници што ви изгледаат корисни. Работете на долгорочни проекти што бараат прецизност и посветеност и размислете за почеток на страничен проект кој што ќе ви донесе дополнителен приход. Вашето здравје ќе биде стабилно, но постои можност за замор поради претерана работа. Важно е да одвоите време за себе и да се релаксирате. Практикувајте медитација или јога за ментална и физичка рамнотежа и осигурете се дека внесувате доволно витамини и хидратација. Најдобри денови во јануари: 5 јануари, идеален ден за планирање и поставување на нови цели. 14 јануари, одличен ден за важни професионални чекори. 27 јануари, шанса за нова соработка или финансиска добивка. Предизвици овој месец се можни конфликти со колеги кои не ја делат вашата посветеност. Но останете смирени и дипломатични. И внимавајте на вашата самокритичност. Не си ставајте премногу товар. Мотивација за овој месец е дека вашата умешност е вашата супер сила. Овој јануари искористете ја за да ги планирате вашите успеси. И секако, во процесот верувајте во себе. Вие сте на патот кон одлични достигнувања. Драги девици, јануари е месец за стабилност и успех. Дозволете си да блеснете со вашите способности и да оставите трајна импресија. До следното слушање, бидете инспирирани и фокусирани.